Здраво. Во видео го снимам на кратко, баш заради тоа што не знам дали имате забележано или дали имате слушнато дека ви сте креатори, сами сте креатори на својот живот, на тоа што ви се случува. Што значи тоа? Дека тоа што го мислиш, тоа и ти се случува. Колку повеќе го мислиш тоа, колку повеќе бараш докази у него, тоа се повеќе и почесто ти се случува и го живееш ти тоа. У последно време, значи, имам забележано многу често дека моите мисли се поврзани со се околу мене, дека јас си го манифестирам денот, месецот, животот, што че ми се случува. И баш денеска имав неколку такви манифестации. Една од тие е, кај што стварно ми падна интересна и баш сега работиме. Кај мене син ми имам за работа, за писмена за утре, писмена вежба или состав, не знам, со наслов со упорност и истрајност се достигнува до успех во животот. И замислите, прегеска, кај си дојдов од работа, ручаме, завршиме со ручкот и ми ги кажува неговите наслови. И ми вика, мамо, че можеш ли да ми помогнеш со овие наслов? Два наслови има. И окей, аха, ги читам јас и му викам, да, одам на англиски, на курс, кога ќе се вратам од курсот, ќе седниме за да ти помогнам со составите. И одам јас на курс и на курсот зимаме лекцијата A Dream Come True. Сонот се остварува, лекцијата по-англиски. И у лекцијата се зборува за Александар Бел, човекот кој што го измислил телефонот, и како он, неговата желба, неговиот сон за да пренесе звук преку жица, го остварува. Како од 11 години почнува да работе на неговиот сон и на 28 години конечно успева, и тоа е првиот звук што се пренесува преку жица и он е влезен во историјата. И значи, благодарение на него, користиме ни денеска телефони со жица, па дори и без жица. И човекот бил доста упорен и истраен и дисциплиниран. И значи, тоа што у моментот го мислиш, ти го живееш. Значи, колку почесто едно нешто мислиш и едноставно бараш докази сегде наоколу тебе, и само тие знаци, само тие докази ти испаѓат. Како еден период, јас многу сакам да останам бремено у трето дете. Значи, толку имам голема желба, тоа е нешто, не знам, стварно многу сакав, и тоа да биде женско сакав. И тие период сите околу мене остануваа бремени. Значи, пријател, роднина, другарка, значи се околу мене беше бремено. На сите страни реклами за бремени жени, за трудници, за... Значи, тоа беше, не знам, стварно нешто невидено. И заради тоа, значи, тоа што го мислиме, тоа што постојано го повторуваме, значи, тоа и го живееме, тоа и ни се случува. Јас силно верувам во ова, и стварно доказите се сегде околу мене. Баш и пред некој ден случајно се најдов на една средба кај шо еден човек постојано му се случуваат неубави работи, и он цело време само за тоа зборува. И значи, на секоја средба
И тоа нашите средби секогаш биле случајни, значи човекот не ми е ни нешто близок, ни па нешто редовно го среќавам, ама на секој на тие наши ретки средби, значи постојано него нешто му се случува, нешто лошо поврзано со него и секогаш има различен проблем. Дури додека го слушав, значи он објаснуваше дека он дури ги документира неговите проблеми, дури со ги слика, со слика. И значи он уште повеќе ги привлекува. И они да го реши тие еден проблем, он пошто постојано е со таа енергија и со тие мисли, него ќе му испадне проблем таму каде што на друг човек не му испаѓа. Значи, дефинитивно треба да се тргне фокусот, не треба, ако мислиш нешто, например, ако мислиш ми се расипа пералната, ту кај сеа пералната ми се расипа, и да, и тоа се случува. Значи, пред 2 години, баш беме у Маврово на одмор, и ни се расипа сушарта, сушалната залишта, и сушалната залишта, дали пошто, не знам, стварно тие зимски период много ни требеше, и постојано, тоа исто го повторував, ваа сушалната залишта, колко ќе биде готова, ваа сушалната залишта, колко ќе биде готова, треба да си купиме нова сушална залишта, ваа уште не е готова, значи нашата сушална залишта, мајстрот, 3 пати ни ја носеше, и 3 пати ја пуштаме. Мајстрот кај него дома ќе ја проба работе, кај нас дома ќе ја донесе, не работе. Една купа пари да доме за сушалната. И после сушалната ни се расипа и пералната, ни се расипа и шпорето. Значи мајстори имаме 2 месеци, може и повеќе, 3 месеци може, до пролета не мрднаме глава, не крнаме од мајстори, пошто постојано тоа го мислеме. На крај земаме, купиме нова сушална и нова перална, шпорто го поправија и нашата приказка со расипани апарати, значи заврши конечно. Така да, секогаш треба да се фокусираме на тоа што го мислиме. Значи, сега не може ти да не помислиш ако ти се расипе пералната и да не помислиш ако ти се расипа пералната, но до тука, значи, се расипа пералната, викаш мајстори, готово, не ја мисли више, не ја мислиш. А не на комшик ти се расипа пералната, па ти зборуваш на комшиката пералната со неа, па после си идиш дома, зборуваш со свекрва ти, па со свекор ти, па со мажо ти. Подишки мајките на кафе, па со мајките зборуваш за расипаната перална на комшиката и на крајот и твоите перални ќе се расипе, пошто ти, значи, само за тоа мислиш и зборуваш. И ти го привлекуваш тоа. Така да, значи, не можеме да ги избегнеме некои мисли, ама можеме да се фокусираме, да ги намалиме и да не мислиме толку често на, например, на тие работи што не сакаме да ни се случуваат, а да се фокусираме на тие мисли што ни носат позитивни работи и убави работи. Така да може да пробате. Јас на почетокот нема да биде лесно, значи дефинитивно е тешко. Посебно е тешко кога некогаш некоја неубава вест ќе слушниш. И да не мислиш на таа неубава вест е стварно тешко. Ама со редовна вежба и со упорност се успева. Се успева да ги отделиш добрите од лошите мисли и најчесто да мислиш на тие добри работи и позитивни работи што се случуваат. Не губиме ништо ако пробаме на вие начин да функционираме. И баш ме интересират ваши слични ситуации, кај што ви се случило нешто што постојано го мислиш и
тия некој период, известен период, после некој време, значи истото и да ти се случи. Или колку често некој човек, кога го мислиш, и случајно че го сретниш, кај што не очекуваш. Или случајно че ти се јави тия човек. Значи, ништо тоа не е случајно, едноставно ти го манифестираш. Ти го мислиш, го предизвикуваш, ти го правиш тоа. Така да пишете ми коментари што мислите за воа.